Благодарам, потпретседателке. Колега Мисовски, каков буџет и ребаланс да ви беше понудено на вас како опозиција, оправдано ќе го негиравте. Тоа и го очекував од вас. Зборувавте за беди и за сиромаштија. Ја да ве прашам, кога Социјалдемократскиот сојуз беше на власт и кога Бранко кажуваше дека од секоја фамилија ќе запосли, а тој што направи? По двајца отпушти. Кажувате за Македонци. Треба да се изјасните за кои Македонци станува збор. За Северно Македонци, Горно Македонци, за кои, треба да го кажете јасно. Бидејќи, како што гледаме, името го променивте и знамето исто го променивте. Кажувавте за инвестиции. Јас само ќе ве потсетам, во 1997 година објаснете на македонскиот народ, еве денеска, кога дојде целиот тим на германскиот гигант Ауди, замислете денеска да имавме во Македонија производство на Ауди 3. Кај ќе беше Македонија? Зошто го одбивте, не му дозволивте влез во Македонија? Бидејќи не можевте да ја поделите провизијата меѓу вас. Благодарам.